Во актуелниот период на матурски вечери, годишнини од матурски вечери и свадби, Центарот за убавина Афродита С е центарот на случувањето. Центарот на разубавување на припадничките на понежниот пол. Неслучајно ја посочив оваа група, затоа што станува збор за услугите фризура, шминка и надградба на нокти. Да започнеме од косата, која претставува ореол на женската убавина. А убавата фризура придонесува за повеќе од 70% за добриот изглед на жената. Убава и уредна коса ја подобрува самодовербата кај секоја жена. Пред се, косата треба да биде уредно средена, природна, со висок сјај и според индивидуалниот стил и вкус. Од таа причина, професионалците во Афродита С, кои имаат одлично познавање и вештина, имаат индивидуален пристап кон секој клиент и советуваат за фризура која треба да одговара на возраста, приликата и ликот. Препораките за третмани за здрава коса, како домашна нега на среќните госпоѓи или госпоѓици, се причина повеќе зошто треба да им се доверите на професионалците. Што се однесува до шминката, тука на врвот на листата стои потписот на професионалната декоративна козметика Бабор. Шминката треба да ја истакне убавината на лицето, а да ги сокрие недостатоците. Но никако не треба да ве направи да се чувствувате како да ви е маска на лице, која едвај чекате да ја извадите. Едноставно, треба да ја чувствувате среќата што блика на лицето и да бидете горди за да го покажете уметничкото дело на сите. Уредните нокти и раце говорат многу за вас. Затоа не заборавајте го овој дел од вашето тело и одвојте малку време за да добиете комплетно негуван изглед. Доколку вашите природни нокти се лесно кршливи или ја немаат посакуваната форма и должина, ние ја препорачуваме најновата гелна метода врз природните нокти. Тоа е трослоен гел кој помага ноктот да не се крши, при што на природниот нокт се нанесува еластичен гел кој трае 4 недели, а потоа само се надополнува. Исто така располагаме со најсовремените методи и техники на правење на продолжување на нокти: гелни, наливни и акрилни нокти, како изработка со провидни и материјали во сите бои, декорации по ваша желба, зависно од гардеробата или приликата. За специјални поводи, посебно за свечени моменти, се препорачуваат декорации со вметнати елементи, како циркони, суви цвеќиња, дробени школки, светкави камчиња во разни бои и така натаму. Покрај хигиенското класично и декоративно средување на ноктите, барем еднаш месечно дозволете си парафински третман, кој ќе направи многу за вашата кожа на рацете и нозете. На кожата се прави пилинг, се додава богата кислородна крема против стареење и се става топлиот или ладниот парафин кој стои 15-тина минути. Третманот се завршува со масажа. Ова е единствен начин кој ќе го спречи сушењето на кожата и делува превентивно против стареење. Се препорачува задолжително после наливни нокти како превентива од лампата да не дојде до хидратација на кожата. Искористете ја влезницата за рајот, оној во Центарот за убавина Афродита С, и бидете вистинска дама за восхит и почит.